Универзитетското радио и Универзитетската телевизија ги следи студентите во нивните активности, а студентите од Факултетот за туризам и бизнес логистика ги следи не само во Македонија, туку и пошироко на многу од средбите кои што ги имат заедно со нивните колеги. Меѓутоа, освен средбите и дружењето со колегите, студентите на ФТБЛ се успешни и на надпреварите на кои што ги покажуваат своите знаења. И оваа година повторно, не би рекол изненадија, бидејќи кога се навикнатме, но ја одржаа традицијата на награди на надпреварувања, или каде што се покажува кој колку научил, кој што знае во гастрономијата. Гастромак, надпревар кој што минатата година се одржа, оваа година, за разлика од минатата кога беше во Скопје, беше во Струмица. За него ќе ни говорат студентите на Факултетот за туризам и бизнес логистика, Ивана Георгиева и Кристијан Мијалковски. Ивана, Кристијан, здраво. Здраво. Кристијан, минатата година ми се чини не ни беше соговорник. Ивана, се навикнуваме на Ивана полекано, сигурно. Дали сум во право кога велам дека продолжувате традицијата на награди практично на овие надпревари? Така ќе му дојде? Да, ние од вклучувајќи од минатата година со првиот надпревар Гастромак продолживме во Хрватска, Црна Гора. И од секаде со награди, колку што знам, што го следат нашите и гледачи и оние кои што посетуваат нашата веб страна, сите начини кај што информираме. Ивана, минатата година со награда, сега пак можеш ли да ни кажеш малку прво, какви награди освоја нашите студенти, односно вие? Да, студенти? Ние бевме тројца студенти од Факултетот за туризам и бизнес логистика. Александар Нацов, Кристијан Мијалковски и јас. Освоивме бронзени медали два сребрени и дипломи. Конкуренцијата каква беше, бидејќи јас слушнав во најавите, оно што се случува во Струмица, моите колеги од Струмица најавува дека таму се најпознатите кулинарски имиња во држава и пошироко, така некој. Да, значи, да почнем од судиите. Судии имаше од цел свет, буквално, од целиот Балкан, секако од Америка, Англија, имаше од Индија, од Јапонија исто, многу, од цел свет, буквално, интернационално. Строги? Да, за разлика од минатата година беа многу построги, а имаше околу 300 учесника што се надпреваруваа во текот на тие 3 дена. Немала конкуренција, значи успех во секој случај бронзените медали. А успех и за вас и за универзитетот, го сведочат за факултетот. Кристијан, каква беше организацијата, бидејќи еве вообичаено толку луѓе да бидат на едно место? Сето тоа да помине успешно, веројатно вашето искуство ќе каже најдобро како помина од целиот овој надпревар. И не само нашето искуство, туку и на сите судии беа како воодушевени од самата организација, бидејќи беше навистина напредно ниво, за разлика од минатата година. Самите боксови беа уредени предобро, беа со камери, не снима во раците како работиме. Ниједен момент не беше испуштен. Тоа како полагаш возачки испит камери. Да, буквално. Да се знаеш точно што работите и оценките да бидат. Не кажа дека ќе ни ги пратат за да си ги видиме грешките. Да, секако многу судиите спореди целата организација со она во Германија олимпијадата што. Одлично. Да, дека кажа дека еден од најдобрите во Европа. Да. Потоа не беше дозволено на гледачите да поминуваат меѓу боксовите, да не вознемируваат. Самите судии беа навистина многу строги и самиот критериум беше качен. Ако предходно се взимаше бронза за 65 бода, ова година се взимаше за 70 бода. Како тоа се бодува? Како се бодуваше? На кој начин? Имате 5 судии кои ве оценуваат на критериум на декорација, на изглед, термичка обработка, вештини во готвење, хигиена. И потоа има соба за вкус, ние така ја викаме, и таму имате други 5 суди кои би го оценуваат само вкусот. Значи имате 50 бодови од вкус и 50 бодови од претходна награда. Задоволни ли сте вие лично од тоа, од оценките кои што ги добивте? Може би не толку од оценките, иако вреди кога знаеме дека биле на повисоко ниво суди од цел свет, и тоа лично вие од оно што ќе го направите, независно од оценките, независно од медалите. Да, бидејќи ние сме студенти, ние се уште учиме и ние од таа причина ние одиме на тие надпревари за да научиме нешто ново. Сите судии ни даде код добар фидбек, ни објаснија каде имаме сгрешено, каде треба да се поправиме, на кој грешки точно треба да влочиме и да
Да работиме на нив. Да се подобрувате. Да. На која насока си ти, Кристин? Хотелска ресторанция. Хотелска. Ивана? Гастрономија. Сум заборавил, Кристин, гастрономија. Добре, една година. Ако ги снимавме сите награди, многу често ќе ви имаше вака подоба, а ги информираме нашите гледачи сега. Да ни кажеш за оние кои што ја сакаат кујната, што вие готвев се таму и зашто добивте толку награди? Сушно, што беше тоа што, на што се задржавте, бидејќи се кошина некој мото? Дали традиционални јадења на модерен начин или нешто слично? Како беше на гастрона? Да, значи овој пат се надпреварувавме индивидуално, затоа што така беше стилот на надпреварување. Минатата година бевте тим, се Да. Во четири категории се вкупно. Колегата Кристијан беше во категорија национално и билешко. Колегата Александар беше во категорија национално и лосос, односно риба спремаше лосос, а јас бев во десерти и национално. Сите тројца бевме во она национално јадење на модерен начин, баш заради ова да се покаже традицијата на Македонија. А за пилешкото колегата спремаше пилешко со магданос, на модерен начин го спремаше. Националното му беше телешко месо во сос од малини. Иако е малку невообичаено за традиционално, но овде сме ние да ви објасниме дека фактички тоа сосовите од малини се изразено како се користи малината на модерен начин, а инаку телешкото месо, што многу одамна се комбинира со малини, бидејќи... Нам ни е некако неспојиво, нека на прв поглед комбинира. Да. Меѓу тоа традиционално, на модерен начин, значи традиционални намерници кои растат во нашата држава. Да. Исто така колегата Александар Нацов за национално спремаше тиквица, полнета тиквица со селско месо, а за категорија риба лосос на три начини го спремаше, на три различни начини, а јас за национално спремав гулап, див гулап и мусо од тиква. Див гулап. Да. Интересно, навистина сте се потрудиле, очигледно. Имаше ли нешто така, сега кога кажа гулап, не сакам да го употребувам зборот екзотично, ама нели кога ќе споменеме некаква храна, некош, имаше ли такви, ајде да ги речеме, експериментирање од учесниците, воопшто на самиот натпревар? Да кажеме дека до толку експериментираш, што во последен момент некој си ги менуваше јадењата. Не, дека обично се вежба тие јадења повеќе од 3-4 пати за да биде перфектно таму, но најчесто таму се случи и да го сменат јадењето, односно да експериментираат во самиот момент. Успесите на студентите на факултетот за туризам и бизнес логистика вообичаено ми кажувате сите и во разговори надвор зад камерите и пред камерите дека не би биле тие ако го немате тимот од самиот факултет. Кој беше најдобра потврда? Знам дека најчесто ги спомнувате имињата на Дејан и Оливер. И натаму, кој ова година може да каже дека ви помагаше цело време и каква беше соработката со наставниот кадар? Пате исто така, значи професорот Дејан и Оливер беа стално со нас, професорот Нако Ташков дојде дури до Струмица за да не гледа, иако тие беа во Охрид за друга работа, стално не подржува по телефон, на камера се гледавме, како што реков професорот Нако дојде така, да не подржува. Професорот Ташков практично е зародиш на некој начин на сите овие работи на факултет на туризам и бизнес логистика. Тој ги постави основите врз кој сега овој тим да. И понатаму работи, што сам јасно, и вие студентите, слично. Јас да ви кажам, еве, искуство, може ми ваше видео во таква ситуација, бевме за викендот во хотел Силекс во Охрид, каде што се одржуваше едно стручно советување во хотелот работат студенти од факултетот за туризам и бизнес логистика. Значи, факултетот не се труди само да ви возможи да се надпреварувате туку и да работите во иднина, што е добро. Кристијан, струмичани, какви домакини се покажаа на самиот овој направ? Бидејќи не одлично. Е се едно да собереш луѓе од цел свет на Македонија. Одлично, одлично се снајдоа. Исто и пофолба за хотелот, за Вила Парка, што се одржуваше самиот настан. Исто така сите други гостителски објекти. Мислам, услугата беше навистина на ниво. И струмичани во последните неколку години малку ја подобрија ситуацијата во гостителството, почнувајќи од некои добри кафулиња, моментално еден од најдобрите ресторани работи таму во Струмица. Да, слободно може кажеме дека е тоа шало. Вила Парк е во паркот во градскиот, ако не се лажам. Да, значи се оди напред во секој случај. Што за вас како студенти ќе значат ваквите надпревари и ово што го говорите сега дека се подигнува нивото во еден град. Што значи за една држава во градовите, во средините кај што луѓето одат да се подигнува тоа ниво на понудата во угостителството? Бидејќи угостителството е така, еднаш ќе ви грешат, не одите. Условно речено грешат, нели така се случува. Што значи тоа што ви одите на превари и тоа што работите на факултетот за туризам и бизнес логистика, како ќе придонесете во еднина во нивото на зголемување на нивото на понудата што имаме во државата?
Па вака, бидејќи предходно доста гостители не биле доволно образовани и си работат во на старински принцип, може да се кажеме, традиционален. Бидејќи нивото се крева, за нас тоа е многу добро и ние секогаш може да најдеме некој простор да влеземе и да придонесеме некоја нова иновација. Бидејќи ние тоа студираме, ние за тоа се бориме и се надеваме дека ќе успееме за тоа во иднина. Во таа насока не само преку наградите имена, туку и воопшто преку работата на овој факултет за туризам и бизнес логистика, чувствуваш ли дека овој сектор се интересира за кадрот што излегува од универзитетот Доце Делчев? Јас забележувам дека уште кога студираат се интересираат за вас, но да. Дали потоа продолжува тој интерес за квалитетот кој што ги има во оваа област, кај студентите? Да, има многу голема заинтересираност. Може да се каже, пред неколку години младите луѓе ја подценува оваа професија и не сакаат да работат во сферата на угостителството, но сепак јас мислам дека од кога почна сето тоа со овој факултет за туризам и бизнес логистика и нивните мислења се променија и од година на година се повеќе студенти доаѓаат. Да. И сега, јас сум новинар и јас новинарството кога работам, не го сакам толку како работам. На натпреварот, дали чувствувавте она натпреварувачка трема, па да биде, да се нервирате дали ќе победите или не, или уживавте во тоа што го работите? Како беше? Дали веќе го сваќате тоа повеќе како уживање? И двете, да. Имаше трема, значи? Да, секако имаше трема, но имаше трема пред да влезеш во бокс, дека таму каде што готвиме ти е, го нарекуваме тоа бокс. Пред да се влезе во бокс, ние секогаш имаме трема, но потоа, кога ќе влезеш натрека и почнеш да готвиш, гледаш дека работата тече како што треба, се ослободуваш и уживаш. Кристијан, треба ли да прашам, кога е тим, верувам од прилика, можам да предпоставам кој командува највише, најмногу овде, дали дамата најмногу, како е обичан? Ивана, која што ќе рекомендува? Родена за шеф, така. Да, за предходниот натпровар таа беше капитен. Да. И сега ги останало, веројатно, по навик. Па, бидејќи вој натпровар не беше тимски, но во наредниот. Да, квалификувана е. Јас ви благодарам за гостувањето и за оно што го споделивте со нашите студенти. Не само на гастромак до години, на сите други натпревари да бидете успешни. Пред се тоа што го работите и оно што го освојувате како медали на натпреварите да се преточи во една ваша добра работа и нешто од што ќе живеете во иднина, бидејќи на крајот на краиштата, добрите идеи, добрата работа треба да се плати. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас.